done. Molim, kade? A da, ulica 173. Čičko Milane, pak se rasturili sam da činjat, a? Da, to ste vi, drugar Misevski. Se razmira, može li preneku toga kuće da ne prenosi indijanska se odirači na Marta? Pita nije sve mile deca. More duše da na čovjeka će mu izad od prepreme. Drugar Misevski, drugar Misevski! Ho! Vi se izvinuvam, utre će se na platu vas trujata. Mi se molimo, stavete mi pare. Dobro. Ma nego sam si motan sa baran dostala, da li da mi dođa? Ko se kada pašte? Vaša noga, starice, ko je drug? Ne, ne puštam! Samo preko mene mrtve će vlezete vnatre. Ne obarnuvajte i vnimanije. Ta se ušte vo obrazuva deka je gazdarica. Gospodine Misevski, dobro što dojdoste. Pomagajte do Boga. Ovoj razvojnik, ni pet, ni šest, dovel cijelo semestvo da se menuva samo minskata soba. Jas razbojnik. Čekajte, dozvolu vam da me navredujem. Mislite li vi je na istina da se vselite vona sobiće? I to su žena i dete? Mislim, ako mi odgovara. Pročem, koji ste vi? Podstanar, no toj nema ništa opšto, ni so vas, ni so mene. Kako nema? Koga je delime i banjata i kujna? Zare, ti ne mrišaj se. Gospodju Misevska, zar i vi jeste nasradan ovaj razbojnik? Vreno sam se počnuva! Ne čušte! Vreno sam se počnuva! Vreno se treba jelata! Vreno se treba jelata! Jovane, ja si odam, ako ostane me svega ovde, ko je znamo što ušteke ne zameša! Ma slušajte, ne obrnuvajte i vnimanije, ja s one nemam ništa opšto! Ja s duri i kirijete ispredem pošto! Ko vidavte li? Se vraćam ja s otpada, mi se molam! Koga ko gledam se kačuva pred mene. Gospodjo Marija, zar ne gledate deka sum se kufer vo racete? I deka so ženata ušte ne sum se videl kako što treba. Izvinete. Se razbira. Ena istina je nevozmožna. Ja s tebe ti se čudam. Zašto se mešaš vo nizini da raspravi? Ja se mešam. Toku se raduva voli pat na vraćanjeto doma. Brzav, a tuka rusvaj. Kako se kogaš? Banjata ti je topla. Pobrze ako sakaš da ručame zajedno.
Јас морам во 2 часа да бидам в театар. Добро, нема ли да ме поздравиш, а? Проштевај. Како си помина? Добро, а ти? До каде стигнавте со премиерата? Еве, гледаш, оно е наш гений од режисера. Вчера се сетил да врши смена на артисти. Како јас да сум конфекција за костими. Морам да брзам. А веднаш ќе бидам готов. И ќе одиме заедно, а? Господине Мисевски, ако немате против, само да ги натопам алиштата. Мо. Што е? Што, ја зафатила бањата? Пак се обираш некое старо железо. Зошто ке ти се овие стари клучеви? Па, сакав да ти изненадам. Целиот пат мислев како ќе те израдувам со овие клучеви. А ете што излезе. Пред вратата луѓе, расправи, подстанари, пожитуваната госпоѓа Марија, како и секогаш предност ќе ти ја земе бања. И сега повен, биди расположен пријатно да изненади своја така. Добро, кажи во што е работата. Тоа се клучевите, мила моја. Најде наш сон. Да не си навлекол некоја треска по пато? Не знам. Тоа се клучевите, подјаволите со тие преноси. И ева сега во оваа лудница работи на дисертација. И? А да. Тие клучови се од собите на куќата во која треба да уредам едно ново одделение во Охридскиот музеј. На есен таму се одржува меѓународен етолошки конгрес. Еве, повели. Што е ова? Куќата во која треба да го редуваш музеот. Да. Ги гледаш ли овие прозорци? Да. Тоа ќе бидат нашите две соби. Ова е нашиот чардак, а ова е нашиот двор. Од јуни до септември. Се додека не ја свршам работата. Од јуни до септември? Да. И ти за сето ова тегавиш. 3 месеци во Охрид. 3 месеци мир. Само ти и јас. И замислуваш ли? Дај уште една што ќе погледна. Ти се допаѓа ли куќа? Прекрасна е. Еј! Што е? Пак не слушнуваш. Оди, подјаволите! Време е да се приготвам за театар. Значи по скитата? Да, разбирам. Побрзајте со декорацијата, ве молам. Па тоа значи дека вие сте добиле куќа со плажа. Да. И сигурно уште со некој чун. Добро, не знам, но не исклучено. Така е, кога некого го биеш, сама те среќа по глава. И вие ќе живеете сами во сето ова палата? Јас средно знам. Еден мој проблем е решен. Знам каде ќе го поминам лепо. Пробата започнува, сите на своите места, ве молам. Да, но ние ќе се видиме покасно. Добро. Да ви кажам право, од се најмногу ми прираснува на срце дека најпосле, макар и за миг, ќе можам да почувствувам како изгледа вистинскиот мир. Вистинската тишина. А не, најпосле ќе можам пак да сликам. Епа, нека е со среќа домаќине. Сакате ли вино и болница на здравје? И на вистина сте како Роме и Јулија. Што ли ќе биде кога ќе се земете? Жена ме. Е, драга моја, кога би знаела дека сето време ми зборува да се откажам од театар. И тоа по вчерашната премиера. Елки, не и верувате, Миро. Србија водел јас во Дубровник лето ово, кога тоа би било вистина. Во Дубровник? Не ли рековте дека ќе дојдете во Охрид? Како гледаш? Не, на вистина сте не сериозни. Здравје. Знаете ли, каква куќа е тоа? Што би рекол Корбизије, создадена за човекот. Широка, полна со светлина, ладовина и тишина. Во тој рај би рекол, не достига само некој змијиче. Пипи, пипи, маму!
Што се раскикотиле толку Мисевци? Повикале гости на честење, добиле куќа во Ohrid. Како тоа? Можам да ја уредат за музеј.